Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој објави јавен повик за доставување на барања за користење на средства од програмата за финансиска поддршка за руралниот развој за оваа година. Локалните самоуправи може да аплицираат со по едно барање за користење на средства од мерката 323, зачувување и унапредување на традиционалните вредности во руралните подрачја, која покрај другото поддржува инвестиции во локална патна инфраструктура за поврзување на населени места со локалитети од значење за начинот на живот и работа на селската популација, и тоа до 2 километри, со максимална вредност на проектот до 15 милиони денари. Рокот за поднесување на барањата до Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој е до 15 јуни годинава. Согласно упатството за користење на средствата од програмата за финансиска поддршка, за секој проект Советот на општината треба да донесе одлука за утврдување на приоритетот на проектот и одлука за давање согласност за намена на инвестицијата. Имајќи го во предвид сево ова, општината Кочани се одлучи да аплицира со проектот Локален пат село Полаки, излетничко место Пониква прв дел, за која цел има веќе претходно изготвено и технички проект. Согласно основниот проект, предвидено е асфалтирање на патот со 1075 метри должина и 4 метри ширина на коловозот. За оваа намена средства се обезбедени и од буџетот на општината Кочани, од програмата за локални патишта и улици во општина Кочани.